Ване Крстевски, младиот талентиран фудбалер на Фудбалската академија Постолов Пандев од Штип, успешно го помина пробниот период во германскиот фудбалски гигант Шалке. Ване со својот тренер и претседател на академијата, Борче Постолов, има продолжен престој во Германија, каде Ване успешно го мина тренажниот процес со тимот на Шалке. Ване беше стрелец на клучниот гол во дуелот за третото место со тимот на Вердер. Ване Крстевски остави позитивен впечаток не само на тренинзите и на силниот турнир, каде се докажа дека слободно може да се носи и со најголемите светски академии и таленти. Нашиот член Ване Крстевски бевме на 20-дневни подготовки или на проба таму во познатиот фудбалски клуб Шалке. Ние имавме искуство и бевме и претходно два пати, сега отидовме на покана на клубот од Шалке, на раководните луѓе. Така да мислам дека Ване се покажа во добро издание. Тој тренираше две недели со екипата со неговата возраст, значи дечиња родени 2003 година. После тоа они го видеа неговиот квалитет и така го поканија да учествува на еден меѓународен турнир силен, каде што учествуваа скоро сите екипи од Бундеслигата. Имаше екипи од Холандија, значи таму беа Борусија Менхенгладбах, Вердер, Нинберг, Витесе, Де Графшап, значи се кремо на Германија. Така да Ване играше за Шалке, го освоија третото место. Тој се покажа во добро издание и го даде за трето место кога го игра, го даде голот и намести гол. Така, што е следно со членот на Фудбалската академија? Па сега останува, значи ние правевме муабет исто со менаџерот што ја држи нашата школа, значи од Германија. Правевме муабет со раководните луѓе на Шалке, сега останува да се најде начин и решение како Ване може да остане, бидејќи тој е мал, има полни 12 години, не знаеме какви се законите, така да останува сега да видиме какви се тие процедури и мислам дека ќе најдеме начин како Ване да остане таму во Германија и секако со неговата цела фамилија, што ќе биде секако добра егзистенција за самото дете, па и за самата фамилија. Така, освен Ване, дали имате во план со други членови? Секако, значи, нашата школа брои активно деца тренираат од 5 до 16 години, значи ние имаме вкупно околу 150, 160 деца, се натпреваруваме во тие лиги од помлади пионери до младинци, имаме детска лига играеме, така да имаме во секоја генерација имаме таленти, на нивното само останува да работат, бидејќи знаеме во ова време сега талентот е само 10%, останатото е само да се работи, а ние тука секако и со останатите членови на клубот, мислам тренерите, ние сме тука да и го покажеме вистинскиот пат на тие деца. Беше супер, таму бев 20 дена, играв на многу голем турнир со многу добри екипи. Дадов гол за натпреварот за трето место и таму земавме трето место. Се дружив и супер си поминав на турнирот. Колку време тренираше таму? Па тренирав 15 дена. Тренинзите беа поразлични. Тешко ли беше? Па не беше многу тешко. Голема благодарност до моите тренери и до моите клубски соработници. Така, го освоија третото место во Охрид? Да, не, јас бев во Германија, затоа не можев да и помогнам да освоиме прво место. Сега само останува да се реши ситуацијата на Ване и да се најде идеално решение, бидејќи Ване е сѐ уште мал, а Фудбалската академија полека, но сигурно продолжува да ги вади своите таленти.